Има едно многу сладко девојче кој има само 3 годинки, еве чак и се пофали со неговиот внук, ама и дедо Јанко, за жал, не дочека да си ја види внукичката, таа е тука со нас и го носи неговото име. Јанка Узунова. Таа со мене вежбаше дома да пееме заедно, ама сега не знам дали ќе сака. Ајде, Јанче, да видиме, ќе пееме ли заедно? Дај да видам. Оф, леле. Еве го и дечкото, Стаса тука. Таа сакаше како мојот микрофон, па моравме и микрофон да ја дадеме за да вежба. Ајде, дечиња, дојдете тука да се наредите, бидејќи песната «Македонче Соколе» не доживеа, може би, некаква добра промоција. Би сакала од тука, сега, сите заедно, да му испратиме на Јанко многу аплаузи, да му го честитаме небескиот роденден. Да му кажеме колку неговата песна сега е популярна. И тој ќе биде многу среќен. Македонче Соколе, сите заедно тука да ја пееме. Ајде, гитаристи, учесници, сите дојдете на сцената и вие, почитувана публико. Уште еднаш да ги поздравиме. Сите медиуми, да ги поздравиме Алфа Телевизија, Македонска Радио Телевизија, ТВ24, ТВ Сонце, Канал 5 Телевизија, Продукција Промовенс и Бис Саунд од Берово. Да ве поздравиме сите вас кои што не удостоивте со вашето присуство. Навистина бевме среќни што дојдовте во толка број и јако врнеше многу. Ајде сега почнуваме, сите заедно, чичко Бране! Ајде други внучиња, ако има тука нека доаѓа, сите заедно да пееме! Чесен сакам да те гледам секогаш и секаде. Слушни тако што ти вели и секогаш сети се. Ова наша мила земја правда уште не виде. Ајде!
se Makedonci i planini neka paljat, gori nek se urivat. Ova naše česno ime ne može da iščezne. Drugi nije zedoja, zašto našta mila zemlja, drugi nije zedoja.